Честопати ќе слушнеме од луѓето дека се незадоволни од работата, дека нивните предпоставени психички ги вознемируваат, малтретираат, навредуваат, а кога такво нешто постои, тогаш вработените лица претрпеле мобинг. И покрај тоа што во Македонија е донесен закон за заштита на работниците на работните места, има случаеви каде работниците не се доволно храбри за да поднесат судска постапка. Морам да потенцирам моето искуство од синдикалното работење дека работници сите доваѓаат кај мене во синдикатот да се пожалат, не толку често во однос на мобингот, меѓутоа имаше случаи кога доваѓаа и регистрираа мобинг, значи си ги кажува своите проблеми, меѓутоа кога се обидував да превземам професионални чекори во нивната заштита, тие некако како да беа уплашени. Застануваа тука и немојте, јас само сакам да ви информирам, а меѓутоа проблемот не е само да се информира синдикатот или надлежните институции. Тука е потребно да се преземе соодветен чекор, да се застане цврсто за таквите случаи и во одбраната на работниците. Мобираните лица чувствуваат страф, не се спротиставуваат на работодавачите, а нивното стравување се должи на тоа што мислат дека нема да најдат нова работа. Па народски кажано, ја светкуваат опашката и продолжуваат да работат. Синдикатот е тука првиот браник на нивните права и интереси, тие треба тоа да го користат, да бидат членови на синдикатот, да се организираат. Потребно е може би тука и јавната свест, да се зголеми јавната свест кај работниците, да се охрабрат, да ги пријавуваат сите случаи на мобинг, да не се плашат. И мислам дека на тој начин може да се направи чекор напред во однос на заштитата на работниците од мобинг. На прашањето каде најмногу постои мобинг, дали во приватните институции или во државните сектори, професорот Антон Майхошев вели дека вработените во приватните сектори се повеќе изложени на мобинг. Може да се каже дека ретки се случаите кај нас кога работникот ќе крене раце и ќе го напушти своето работно место.